веројатно. Господине Стаматовски, претходната недела помина во одбележување на петата годишнина од формирањето и работењето на специјалната олимпијада. Честитки од нас и од нашите гледачи, особено од лицата кои што чисто вашите активности насочени кон нивните потреби се. Значи, какви се вашите впечатоци, дали сте задоволни од тоа што беше направено во текот на измината година? Па да, добро утро вам, добро утро сите гледачи, навистина ми е драго што повторно вие го артикулирате тоа што се случуваше и минатата година, секако и предходните 5 години. Без вашиот глас, навистина, и не можеме да дојдеме до ушите или до срцата, практично, на сите наши членови. Лицата со специјални потреби, нивните фамилии, помагачите, поддржувачите и така натаму. Како помина? Помина фантастично оваа година. Навистина, кога ќе се сумерат сите резултати, сето оно што го постигнавме. И ако се вратиме назад, што беше планирано, навистина не можам да се сетам дали нешто сме пропуштиле. Вие може би пуста направили. Па да, заедно сега со овој новогодишен караван што ќе го направиме, навистина ќе заокружиме навистина се она што управниот одбор на чело со господинот Велимир Рамковски го зацрта минатата година и ни дадат врзани раце практично да можеме тоа да го реализираме. А ние мислам дека тоа го реализиравме на најдобар можен начин. Така да се тоа што беше планирано, вие тоа го евентиравте многу добро, го реализиравме, наистина мислам дека имавте на наистина многу добра и успешна година. Васија, и вие бевте чест гостин тука кај нас и вклучена епте многу во сето тоа што се работеше во специјалното олимпијање. Така да, јас би сакала да се надоврзам на прашањето. Значи, ние како организација која е посветена на овие лица со специјални потреби, навистина и влијаеме, мислам, позитивно и како хуманоста во обштеството. Бидејќи овие лица секојдневно се соочуваат со бариери, тие бариери го лимитираат нивниот пристап кон вработување, кон здравствена и социјална грижа, кон едукација. И така мислам дека ние имаме една заложба и сакаме да разбудиме свеста на лике луѓето, за како да се однесуваат и како да ги прифатат овие лица на ниво обштеството. Исто така да ги едуцираме и нив, за кои се нивните права и приоритетни за нивен обстанок. И тоа е нешто што нас не дели од другите организации. Мислам, ние го фаќаме баш буквално секој аспект од нивниот живот, почнувајќи ве од спортот, или веќе тие тоа го прават, така, спортска организација сме, тука се градат психофизички, понатака едукацијата, културно-забавниот живот и така да мислам дека навистина имаме, навистина влијаме позитивно на хуманоста во обштеството и тоа како една целина може да принесе и да донесе многу позитивни социјални промени, ако веќе почнеме посериозно да тоа да го применуваме. Ние 5 години веќе мислам да има промена, сакам да кажам, пред 5 години односот на граѓаните кон овие лица. Мислам дека беше, имаше дзид, нели, имаше, мислам дека комуникацијата беше малку сведена на нула и сега како поминуваат години, мислам во последно време дека тоа е променето. Де ние и правиме родендени на сите наши атлети. Тие родендените ги славиме во локалните ни градски ресторани, каде тие нормално се социализираат во обштеството. И морам да кажам, мислам, сакам тоа да го кажам, дека порано, навистина, имаше циркулација на погледи кога ќе влезе во ресторан и сега повеќе тоа го нема. Значи, мислам дека има позитивна промена во обштеството и дека навистина позитивно влијаеме. Да, тука е оној дел од вашето прашање кој што мислам е интересно за сите гледачи, заради тоа што ние, ако крајно тргнеме само од тоа дека сме спортска организација, не сме направили ништо. Заради тоа што, знаете како е, спортот да ги мотивира нив и спортот е нешто што континуирано заради тренажниот процес ние го практикуваме, не само во Скопје, не цела Македонија. И со самите надпревари, турнири и игри што ги имаат, они се мотивираат за да издржат уште една недела и така натаму. Така. Ние тоа знаете, ниф им фали тоа дружење. Да, тоа е еден сегмент од животот. Да, а ниф им фали ова, мислам, ниф фали ние понекогаш некој од нив ќе отиде во кино или во театар, ма ние групно ги носиме. И тука и во Битола, и во Велес, и сегдека тоа значи еден веќе голем систем
Финансиста може да се похвалам дека ние имаме преку 5000 членови веќе во организацијата, од кои веќе брзо се наближуваме до бројката од 2000 сервисирани лица со специјални потреби. Тоа е многу, затоа сме и задоволни. Задоволни на смејаништо, ово да. Гледам. Ајде да видиме ни слика малку како изгледаше сето на што беше сработено од 2007.